Апсолутно е дегутантно кога Зоран Заев и семејството Заеви, кои што има еден Мајбах и два Бентли автомобили и не знам колку таму мотори со кои што поминуваат низ Македонија, ќе засадат плантажи со марихуана во нивните фирми во Свети Николе, во Валандово, и кога адвокатот на Зоран Заев, Андреев, исто така ќе направи фирма во Струмица и ќе засади марихуана. Проблемот е, Костадинов, што тој закон кој што е така направен порано е во насока на медицински потреби. Ова што вие го правите е нешто сосема, сосема, сосема друго. И ние тука немаме светски фармацевтски компании. Тука ги нема ни македонските алкалоиди реплек. Туку тука Костадин Костадинов ги има фирмите на Заеви и адвокатот на Заеви. Тоа ви е тој северен Заевистан. Е, сега кога сме на таа тема, господине Костадин Костадинов, на името Македонија, кое што вие веќе неќете да го спомнете. Господине Костадинов, нема еден ракометар од ракометната репрезентација на Македонија на кој што му се допаѓа оваа лакрдија која што ја приредивте на Македонија. Но затоа, Костадин Костадинов, тие луѓе играат во македонскиот дрес. И вие не можете на било кој да му забраните, само да завршам мислата, да го користи тоа наше прекрасно, убаво име Македонија. А ако вие, Костадинов, мислите дека Борко Ристовски, Кире Лазаров, Стојанче Стоилов и сите останати не треба да настапуваат за Македонија затоа што не им се допаѓа вашето ново и сменето име, тогаш кажете, нема проблем. Истерајте ги сите ракометари, истерајте ги кошаркарите, истерајте ги македонците од Македонија. Тоа ви е лакрдијата. Врз основа на извештаите на